Директорот на Центарот за управување со кризи, лидерот на достоинство Стојанче Ангелов, гостин во ова наше неделно интервју. Добре дојдовте. Добро ве најдов, благодарам за поканата. Доста активности овие денови и тоа се нешто се врти околу Центарот за управување со кризи. Ке рече некој Ангелов нема работа, Бадијала зема плата, ама не е така. Што се случува последно со мостот Беласица? Две корекции. Не е точно дека овие денови има многу работа, овие години има многу работа, односно откако јас сум директор. Второ, никогаш досега не сум слушнал некој да рече Ангелов малку работи, џабе зема плата. Напротив, по моето доаѓање како директор на Центарот за управување со кризи, тој стана видлив, се работа за институција за која што мнозинството граѓани претходно не ни знаја дека постои. Токму во тој контекст ми беше прашањето, сега, затоа што имаме институција која што порано не беше позната, така речено, или беше само како наслов. Меѓутоа, не знаевме што се случува таму, што сега, работа. Извлековме максимум од оние луѓе кои што ги има таму. Значи, има квалитетни луѓе, иако бројот не е голем збором, но оние квалитетни кои што може да одговорат на предизвиците. Но даваме се од себе, има добар тим во Центарот за управување со кризи, кој што е невидлив за пошироката јавност, но се разбира дека јас не сум само она што јас го кажувам во јавност, некој друг треба да го изработи. Се вклучувам и јас непосредно, многу често и на оперативно ниво, бидејќи понекогаш во координацијата помеѓу институциите многу е важен и личниот авторитет. Затоа што кога на некој директор или на некој друг функционер ќе му се јави наш вработен или ќе му прати мејл, или SMS порака, тој нема ни да одговори. Сосем друго е кога ќе се јавам јас, иако слободно можам да кажам дека во последниот период веќе сите институции почнаа да не сваќаат сериозно. Ќе кажам само еден пример, кога се случиот со големата дупка на мостот кон Драчево, иако кај дел од јавноста може би не злонамерно, имаше, па не беа тие злонамерни, мене ми беа симпатични, сам ги споделував и тие помогна. Навикнати сте, сакате да кажете? Да. Разликувам кога е нешто злонамерно, кога нешто не е злонамерно, но не ме тангират ниту едното, ниту другото. Јас сум 15 години јавна личност. Но тие помагат да се расшири информацијата. Ако не беа овие зајадливи хумористични коментари, мемиња кои што се шириа по социјалните мрежи, многу помалку луѓе ќе знаеја за големата дупка на мостот кон Драчево. Тогаш имаше една нервозна и налутена реакција од тогашниот директор на она јавно предпријатие улици и патишта на градот Скопје, повеќе не е директор, но потоа, да не кажам, истиот ден ја санираа дупката. После имавме уште неколку пати лути реакции од институциите кои што ги прозивавме. При тоа морам да укажам дека понекогаш ние се обраќаме до некои министерства. Значи, кога бараме да се отстрани... Ова сакате да ми кажете дека некои од институциите во системот не ја сваќаат сериозноста на проблемите кои што постојат во... Многу. Посебно во вашиот ресор? Зошто ми зеате изненадено? Па знаете каква е состојбата во државата, знаете каква е состојбата во институциите. Голем дел од институциите работат со слаб капацитет, почнувајќи од раководниот кадар па надолу. И тие се системски проблеми кои што се провлекуваат со децении наназад. За жал, знаете какво е мислењето на јавноста за државната администрација. Иако ние имаме изворедни луѓе во таа државна администрација, кои што целиот државен апарат го носат на своите плеки и повторувам, понекогаш институциите не ги сваќаа сериозно нашите предупредувања. Овој проект кој што го започнав пред години и пол, или може би веќе ми две години, пријави опасност со повик до сите граѓани да пријават било каков тип на опасност кој што го загрозува нивниот живот, нивното здраве или нивниот тимот, почнаа да се јавуваат граѓани да реагираат и преку бројот 112, непосредно на мене. Јас утрово се разбудив со неколку пораки каде што директно на мене ми пишуваат на Facebook или на Twitter. Отворете го мојот Twitter. Ја разбудивте свеста кај граѓаните, усвари, таа беше веќе будна, меѓутоа, како што рековме, беа разочарани, нема доверба и послабо реагираа. Сега луѓето реагираат кај нас, а ние потоа ги притискаме другите институции. На почетокот ние ќе, како институција која што ја координира работата на другите институции кога во прашање се вакви кризи или итни ситуации, на почетокот по некои институции не сваќа доволно сериозно и не преземаа ништо. Затоа почнав да се појавувам јавно. Кога ќе излезев на пресконференција, се семенуваше. Јас ќе кажам уште еден пример. Кога излеговме да апелираме да се постави ограда на големата Бијанареко слободно провалија после хотел Русија на кеот на Вардар,
Некогаш копале дупки за подрум, за плац и се работи за подвалока провалија од 10 метри со безмалку вертикални зидови. А тука има пешачка патека, пешачка зона? Има огромна фреквенција. И пешаци, еве да кажеме дека условно помали се шансите пешаци да се лизнат, но овде имаме деца кои што возат велосипеди од најмала возраст па до возрастни луѓе. И другиот поризичен фактор тоа се електричните тротинети, кои што се движат по таа патека, бидејќи го користат луѓето кој одат на Вардар да кратат. И тие се движат релативно брзо, ако и најде пешак, некоја куче врзано на ланец, ќе залее на нив, со мало губење на рамнотежа, не само што ќе паднат, може да паднат во провалијата и да загинат. Кога ние неколку пати упативме писмени барања до Обштината, па и до градот Скопје, бидејќи оставаме секојаш да провериме надлежност. Не, видете, се работи за КЕОТ. Уредувањето на КЕОТ на Вардар е работа на градот Скопје. Значи, од едната страна на оградата надлежността е на градот, а од другата страна на Обштината. Но ние тоа го правиме на еден коректен начин. Ние не сакаме да ги политизираме ваквите настани, бидејќи се работи за безбедноста на граѓаните, која што за нас од сука е на прво место. И имаше една нервозна реакција, би рекол, од страна градот, на градот. Тогаш кога направи в пресконференција, дојдоа неколку медиуми, и се направи еден силен јавен притисок. Значи, јас ќе бев среќен да не треба да одржам таму пресконференција. Институциите да си ја завршат својата работа без јавен притисок. Имаше едно, би рекол, незграбно сообщение од Обштината Аеродром, каде што ме обвинија дека кршам керамеди со глава и така натака. И да, јас кршев и кршам керамеди со глава, но не гледам поврзаност на оно што јас го работам со спортот со кој што се занимавам. Јас сега доаѓам од теретана. Дигам тегови, буксирам на вреки и така натака. Тоа не е поврзано со она кој што го работам како директор на Центарот за управување со кризи. Не реагирав на тоа нивно сообщение, кое што беше невкусно, некоректно и некултурно. Бидејќи повторувам, ние предходно во неколку наврати писмено реагиравме. Верувам дека градоначалникот нема многу увид дека е пуштено такво сообщение, бидејќи Муцунски е млад и не верувам дека си дозволи такво нешто. Верувам дека тоа службите кои што реагирале направа со контранапад. Мене не ми беше целта да ги нападнам, да издействувам реакција. Отидете денес на Хелот на Вардар, ќе видите една жичана ограда, мрежеста, која што целосно обезбедува кејот на реката Вардар. И сега нема опасно за граѓаните. Јас не тврдам дека така секој ден ќе паѓаше по некој човек во таа провалија. Може би еднаш. Едно дете ќе паднеше. Дали ние треба да чекаме да се случи штетна последица, да загине некој, некој тешко да биде повреден, или да изгубиме некој значаен имот, како што сега е мостот Беласица, каде што штетата ќе биде милионска. Дали треба да чекаме да се случи штетна последица, или треба превентивно да реагираме? Секаде онаму, каде што имаме информации, ние реагираме превентивно. Ние во постојано секојдневно испраќаме информации до разни институции со барање да преземат нешто и можам да се пофалам дека после овие неколку јавни притисоци, да кажам, институциите се многу повнимателни и преземат дејства и тоа би рекол многу бргу. Например, на мостот Визбегово, не знам колку гледачите ваши и граѓаните се запознати, имавме неколку пресконференции конкретно. Тие што го имаат проблемот сигурно се запознаа и другите на поминување. Излегува коцки за поплочување на патишта тешки по неколку килограми и тие паѓа долу на патот под подвозникот на исклучително фреквентна улица, ако сте оделе во Визбегово, бидејќи сега таму има еден куп различни продавници за секаква опрема, почнувајќи од спортска опрема до работи за домакинството. Тој пат е исклучително фреквентен. Од овде се оди и кон Косово. И замислете една таква коцка да му падне некому преку шофер шебна во возило. Замислете да возете и да ви удри на хауба, не треба да ве повреди. Може за миг да се исплашите, да изгубите контрола на вашето возило, да направите нагло движење лево-десно, да се удрите во друго возило и да убиете нечие дете или некој возрастен човек, се едно. Така што треба ваквите работи веднаш да се коригират. Градот Скопје уште истиот ден постави една ограда која што може би не е визуелно најубава, но штити. Пешак сега не може да падне врз возило, пошто постоеше и таква можност. Некој замислен пешак, знаете дека денес многу од пешаците си носат и слушалки на уши, не слушат, замислени си се движат, може да сгазни, имаше дупка во тротуарот. И од самиот тротуар, од арматурата, паѓа бетонски плочки долу на улицата. За жал, овој мост е уште отворен и јас прогнозирам дека тој прв ќе падне. Тој ќе биде прв мост кој што ќе падне.
но предвидена е негово отстранување со изградбата сега на автопатот кон Косово или тој широк булевар, не знам како го категоризират, но знаете дека може понекој па да бидеме поспори, може да поминат неколку години додека тој надвозник, пошто се работи за мост надвозник, не биде отстранет. Се до тогаш граѓаните кога минуваат под него ризикува да загинат или тешко да бидат повредени, а воедно и оние кои што ќе бидат на мостот, бидејќи да при него има огромна незгоди. Фреквенција на тешки товарни возила кои што пренесуваат градежен материјал. Ова сега сума сумарум да заклучиме дека ЦУК не е во дослух со институциите, институциите спијат, затајуваат? Не, можам да се пофалам дека последниот период не можам да идентификувам колку време. Најголемиот дел од институциите постапуваат брзо и совесно, но за жал таква реакција изнудивме после неколку наши без медиумскиот притисок не бива ништо. Да, благодарение на вас медиумите, благодарение на ваквите интервјуа, гостувања. Ама до кога така е прашањето? Па мислам дека полека работите се исправат, затоа што кога ние ќе ги ставиме работите на шина, кога Центарот за управување со кризи, кој што според закон се пресретна од сите информации, ние неаме надлежност да ја наредиме, ние неаме надлежност да ги корегираме, да поправиме, да санираме нешто ако не е во ред. Ние кај нас ги добиваме информациите од граѓаните и потоа ги препраќаме на оние кои што за тоа се надлежни. Доколку ние не сме сигурни кој е надлежен, праќаме до неколку институции. Доколку некоја институција се повика дека не е надлежна, кажува дека друга институција е надлежна. Бараме координативни средби, ги викаме одеднаш и на лице место овде расчистуваме. Ние многу често во Центарот за управување со кризи имаме вакви координативни средби за кои што не известуваме јавноста, бидејќи не се толку и подобро интересни. Затоа што подобро е да се работи на терен, да се работи во практика. Сметам дека е сега да се Центарот за управување е разработен и повторувам, една од клучните причини зошто ова почна да функционира тоа што кога јас правев пресконференција или снимав видео изјави со наша камера на ЦУК, користев герила маркетинг, понекогаш свесно однапред на моја штета, однапред знам дека ќе има мемиња, дека ќе има коментари. Повисока е целта која што сакам да ја постигнам и сметам дека и тоа како ја постигнав. Безбедноста на граѓаните, на тој начин, со тој условно наречено герила маркетинг, ние однапред ги смислуваме, онако објавуваме некои фотографии кои што се интересни за јавноста, ние не ги правиме бидејќи не знаеме дека ќе има реакции, дека од нив некои граѓани ќе се зафракават со нив, однапред пресметан ризик. Но ќе повторам, безбедноста на граѓаните на прво место. Јас сум исклучително сериозен човек и исклучително сериозно ја работа мојата работа. Дел од активностите дозволуват да се вметне и благ хумор. Хуморот привлекува повеќе гледачи. Јас не се плашам и не бегам од хумор, дури и кога шегите се на моја сметка. Не може да се плаши еден генерал. Го спомнавме мостот Беласица, иако го заобиколивме со сите овие одговори. Што се случува конкретно на тоа подрачје, на таа критична точка? Докаде е проблемот? Се врши ли вештачење? Што покажуваат анализите од вештачењето? А меѓу другото, рековте дека штетите ќе бидат огромни. Па во овој момент било каква санација ќе чини многу пари, тоа е првична проценка, но би сакал да укажам дека од пред неколку дена градот Скопје работи на проценување на штетата врз мостот и на неговата безбедност, разгледуваат прво варијанта да го отворат за пешаци, но ова прашање сега веќе треба да го патите на градот Скопје. Како Центар за управување со кризи... Имавте преписка, директно му се обративте на Гаревски? Од мојот приватен Facebook профил, тоа не беше официален став на ЦУК, да се разбереме. Но веќе сега имате информација дека на вистина има во догледно време можност новинар, да се отвори за пешаци? Односно новинарка на Макфас напишала дека професорот Гаревски на некој од пешаците и рекол поминете слободно, мостот нема да падне. Јас немам причина да не му верувам на професорот Гаревски, воопшто не ја доведувам во прашање неговата стручност, но доколку на вистина така рекол, тоа е неспретно, затоа што се додека мостот не е отворен, ние не смееме да ги охрабруваме граѓаните да поминат преку мост, бидејќи ги кршиме процедурите. Ние зборуваме за правна држава, ама треба да почнеме од основните правила. Ако мостот е забранет, забранет е за сите, освен они кои што работат на мостот. Некој мора да се движи на тој мост. Ако треба ја да извршам увид, јас со сиот ризик ќе дојдам и на мостот, и под мостот. Истото се однесува и на професорот, и на оние кои што ќе го испитуваат мостот. Но јас вчера разговорав со професорот, се работи за едно мало недоразбирање. Тој тврди дека
изјавата неа упатил кон граѓаните кои што требало да поминат, туку кон некоја новинарска екипа која што сакала да сними прилог и тука издржано, бидејќи новинарите сепак имат право да дојдат овде, затоа што ризикот не е толку голем мостот да падне. Ако некоја новинарска екипа отиде да снима, сметам дека е во ред, бидејќи мораме ние како држава, институциите да ги да обезбедиме информации за граѓаните, така што се работи за едно мало недоразбирање. Јас зборував со професорот во едно и го замолив во првиот момент кога ќе утврдат дека мостот е безбеден за граѓаните, да се отвори барем за движење на граѓаните, за возила, најверојатно ќе мора се извинувам за граѓаните како пешаци, најверојатно за возила ќе мора да се почека барем неколку месеци, а можеби и повеќе. Колку би требало да чекаме за пешаците? Имате така некоја? Не, ово прашање ќе го патите до градот Скопје, а тој ќе ви упати до професорот Гаревски, но се надевам дека бргу ќе знаат дали мостот е безбеден, затоа што сметам дека сепак штетата не е таква да мостот е толку небезбеден. Толку оштета. Според изјавите на досегашните изјави на професорите. Што покажа вештачењето? Имате некои информации? Не, ова веќе прашање ќе го патите. Да се... Тоа е МВР. Не, за прашувате вештачење за причините за пожар. За причините, така. Немам точни информации, останувам на она што го видов со свои очи дека под самиот мост. Ја бевте таму на лице место, така? Па сега да бидам искрен, секој еден граѓанин може да отиде таму, не е ни забрането од страна, може да погледне. Ние видовме душеци, видовме кебиња, облека, тоа е показател дека овде се престојувале луѓе, дали скитници, дали друг тип на социјална категорија. Оти, вие сте сведоци, јавноста е сведок, ние сме веднаш спретни да направиме секакви сплетки, па дури од политички карактер, дека овој стои или овој стои за тоа и... Но јас то сега, пред да се случи ова со мостот Беласица, сум бил на најмалку 10 моста од нив, неколку јавно објавиме. Има мостови за кои што нидовме на разбирање и јавно не објавивме дека се работи на отстранување на опасност од некои мостови, но веднаш по пожаро, значи веднаш, наредните неколку дена, ние како Центар за управување со кризи испративме барање до градот Скопје, но и до сите општини преку нашите подрачни оделенија на ЦУК, до сите општини да ги проверат сите мостови на нивната територија, каква е состојбата. Тоа значи и мостови, надвозници, подвозници или како ги категоризират сега не сум. И каква ни е состојбата? Колку такви критични точки има, да речеме прем во главниот град, па после да се навратиме во Македонија што има регистрирано ЦУК? Верувам дека за неколку дена ќе имаме точна информација, бидејќи сега, благодарение на притисокот на јавноста, кој што пак морам да го пофалам Центарот за управување со кризи, бидејќи ние го наметнавме тој притисок на јавноста, дури за мостот Беласица, ние не бегавме од изјави. Од првиот ден дававме изјави во согласност со информациите кои што ги имавме официјално од градот Скопје. Морам да се пофалам за одлична соработка со градот Скопје, кои што се исклучително сериозни и одговорни во делот на информирањето кон нас. Но верувам дека за неколку дена ние ќе имаме информација за целата држава. Воедно упативме барање МВР да ги провери особено урбаните мостови дали под нив живеат луѓе без разлика на кој тип на социјална категорија и дали може да се повтори некој вакво сценарио. Па не, видете, ние мораме поучени од ово искуство, не дека однапред не се знаело дека престојување на луѓе под мост е ризик, но ќе ве упатам на филмовите американски, под сите мостови живеат бездомници, но овде луѓето најверојатно биле на местото каде што самиот мост излегува, каде што цево водите биле излегувале од земја. Посебно прашање е обивката на цево водите дали смеела да биде запаллива, пошто од општа култура знаеме дека добро има обивки кои што се незапаливи, но тоа е работа на стручни лица. Факт е дека обивката која што била најверојатно дебел слој и би рекол, која што при горење развива висока температура. Јас не знам дали е лесно запалива, но кога веќе една се запалила, беше проблем да се изгасне. Значи, оваа обвивка развива висока температура и со самото тоа се поставува прашање дали во иднина под мостот смеат да минуват вакви цевководи, низ кои што минува топлата вода, се разбира за да не дојде до ладење на водата под реката, каде што постојано има пробив. Верувам дека таа обвивка била исклучително дебела и за да обезбеди да нема загуба на топлина. Ова е доста интересна тема, меѓутоа како што реков тука требаат и надлежни луѓе но, за, видете, за тоа. Но видете, некои теми треба да ги разгледа и истражувачкото новинарство. Еве ве повикувам, отидете денес
отидете утре, задутре на мостово Визбегово. Ама поседете половина час, вземете си с вас кафе или чай, поседете половина час или еден час. Направете снимки на мостот. Мостот толкова много вибрира, да, я мислам, вибрациите не само што се чувствуват, мислам дека мостот подрипнува кога по него минува товарни возила. Ние имаме и други опасности, кои што од новинарите, бидејќи се уште, како да кажам, кај нас некои работи се држат во тајност, а ние се обидуваме да... Ама со таа тајност се штитиме да ги... самите на себе си. Токму тоа, ама јас неколку пати повиков на мостот Визбегово. Отидете на мостот Визбегово. Што друго сега држиме во тајност? Сега мене ми се јави уште неколку... Не, јас, ние ништо као центар не држиме во тајност. Граѓаните имат право да знаат. Не, но спомнавте, многу често знаеме како држава тоа како, да... Тоа е по инерција. Овде нема директори, нема како да кажам, официјални лица кои што така кај нас едноставно. Ајде кажете ми зошто никој не објавил дека има бездомници под мостот Беласица од медиумите и да врши јавен притисок овде не смее да има луѓе. Не верувам дека никој нема објавено. Има... Погуглите, проверете. Мислите дека? Друг пат кога ќе наидете како медиуми на нешто кое што може да представува опасност за граѓаните, јавете се на бројот 112 во Центарот за управување со кризи. Нашите оперативци од секторот за операција и координација веднаш ќе ги преземат потребните действија и ќе има повратна информација. Резултат. Знаете што е болно во сето ова? Затоа што и самиот рековте, без тој медиумски притисок, без тие медиумски истражувања, без новинарите да, така речено, навлезат во некоја проблематика, никој не се буди. Така наидовме и до оваа констатација. Предлагате... Зошто? Зошто е тоа тешко државата, институциите на системот да си ги вршат своите работи? Така, значи, како што треба и така како што е во на Запад, да речеме. Не зборуваме за сите институции и не зборуваме дека тие целосно не си ја вршат работата. Има институции кои што одлично си ја вршат својата работа. Не, ама еве, напоменавме некој. Има институции кои што делумно ја вршат. Дел од грото проблеми кои што постојат во државата. Имаме бездомници кои што ни се под мостови. Не знаеме дали се добро изолирани цевоводите, со каков материјал се направени. Мостот Визбегово вибрира додека не падне и додека... Не, еве, дали на некој од медиумите му дојде идеја да се обрати во топлификација и да праша каква е оваа обвивка која што гореше толку долго време? Тоа го зборувам. Зошто секогаш вината на медиумите? Зошто медиумите да истражуваат, а зошто институциите затајуваат? Институциите се тие кои што се платени и треба да работат. Медиумите се партнер на Центарот за управување со кризи. Во секоја моја изјава, исклучително сум благодарен на медиумите. Во секоја моја гостување се заблагодарувам на медиумите. Да, се согласувам со вас. Не треба така, но вие медиумите, од најмалите до најголемите, имате исклучително значајно влијание и улога за отстранување на многу неправилности, вклучително и опасности кои што се заканува на граѓаните. Се додека некоја тема не излезе во медиуми и нема јавен медиумски притисок, таа останува под тепих и тоа е општо познато. Тоа го зборувам. Ама тоа сите го знаеме. Тоа го зборувам. Да, и за жал, затоа велам зошто е таква ситуацијата? Зошто еднаш не се пробуди системот и да каже луѓе чекајте, имаме институција, имаме град Скопје, имаме општина ова, имаме општина она, имаме ваква центар, имаме таков центар. Зошто не сите заедно во координација да видиме каде се проблемите? Мостот во Визбегово, мостот Беласица, мостот во Струмица. Додека не се случат немили настани и потоа се буди. Можам да кажам, значи, дека... ова не е директно акцентот упатен кон Центар за управување со кризи, затоа велам. Секогаш вината се бара потоа кај јавноста, кај медиумите, па ние го пумпаме проблемот. Ма и така. Ја воопшто не барам вина кај вас, напротив, цело време ги фала медиумите. Ве разбирам, ве разбирам. И апелирам до вас да запнете уште повеќе, бидејќи вие можете да помогнете со вашиот притисок. За жал, не треба да биде така, но така е. Јас сум директор на институција, тоа слободно, јавно го кажувам. Не го кажувам на маса во кафеано, ово го кажувам како моја официјална изјава. Мој став може би грешам, но вие се согласувате со мене. Од друга страна, морам да кажам дека некои институции, како што е Центар за управување со кризи, со полна пареа работат и потполно исполнуваат својата доделена функција, па ние понекопат работиме и работи надвор од она која што ни е реална обврска по закон, односно ќе се јавиме во друга институција ако немаме должност да ја укажеме на некои работи. Воедно има и многу други институции кои што одлично си ја работат својата работа, значи не се сите институции пасивни, а од друга страна сметам дека последните години имаме позитивна промена кај мнозинството институции, институциите со кои што јас соработувам, како директор на Центарот за управување со кризи,
имам позитивно искуство. Понекогаш, ако на пониско ниво затаи комуникацијата, го барам лично директорот, ќе се договориме и ќе го отстраниме застојот, бидејќи понекогаш застоите не се на највисоко менеджментско ниво, туку долу во структурата. Знаете дека во државната администрација, за жал, работат многу луѓе кои што барале само да се вработат. Нити се мотивирани, нити образовани, нити имат искуство, нити сака да работат. Такви има еден куп во Центарот за управување со криза. Со кризи, извинувам. Значи, во Центарот за управување со кризи има еден голем број на луѓе кои што се неупотребливи. Земат плата, работат многу малку или воопшто не работат, бидејќи самиот центар е лошо поставен. Структурата на Центарот за управување со кризи, систематизацијата на работните места е погрешна. И јас сум 2,5 години директор, не се осудувам, така е направена и тоа се продлабочува низ годините. Сега звучи многу грдо, но вистината е таа. Не, преку истражувачко новинарство, а не треба многу истражувачко новинарство за тоа, отворете страната на ЦУК, погледнете ги директорите пред мене. Сите били изворедни луѓе, но колку реално имале сознание и искуство од областта на безбедност или кризниот менеджмент. За жал, вака е во многу други институции. Како се доедени тие луѓе таму? Политички минувања, ама така е во безмалку сите институции и во безмалку сите влади, без разлика која влада, која партија на власт. Знаете колку имаме несоодветни политички минувања. Пред неколку дена се вртеше едно интересно видео со временска прогноза, ќе ве подсетам, некем да го кажам, да не се налоти. Кажете го слободно. Директорот, но видете, треба малку да се води ред. Ние како Центар за управување со кризи многу внимаваме на тоа. За овие, би рекол, 2,5 години додека сум директор, со силна подршка на мојот заменик директор Екрем, кој што е извореден професионалец со одлично работно искуство, 10 години заменик директор на ДЗС, претходно бил директор на пошта, претходно професор по математика, чесен човек, искусен, кој што ми помага, успеавме да унапредиме една голема бројка на луѓе кои што се сега многу помотивирани. Понекогаш и самите вработени не се мотивирани, бидејќи знаете за една изрека во државна администрација. Ако помалку работиш, помалку ќе грешиш и помалку ќе те карат и казнуват. Ако работиш многу, шансите да погрешиш се поголеми и потоа следи и карање и казнување. И за жал има многу вистина во оваа изрека. Јас се трудам како менеджер на институција да не ја правам оваа грешка, односно да ги стимулирам луѓето кои што работат, и ако понекогаш пат погрешат, тоа е човечки, се разбира, ако грешката не е од обем да се загрози нечи живот, тоа не смее да се случи. Истото се однесува и на мене, се разбира дека во моето работење и јас можеби правам грешки, сигурно. Добро, ама за бадила не велат кој работи, тој греши. Кога се работи одредена ваква активност, секој пат има неколку начини. Вие треба да одберете еден. Обично ние сме под притисок на време. Јас сум бил командант во посебни, во специјални единици, каде што факторот време е многу важен. Вие немате време да мислите, носите веднаш одлука, давате команди, постапувате. Подоцна кога ќе помине густото, кога ќе ја разгледате анализата, кога ќе го разгледате случајот аналитички, ќе најдете грешка. И си викате, ова подобро ќе беше да го направам вака, но поминато е истото и во кризниот менеджмент. Се случуваат итни ситуации, како што беа луѓето на Шар планина, кога еден планинар загина, еден беше изгубен, полицајците кои што требаше да ги спасат, еден од старешините, пожртвуван одејќи кон ивицата на бездната, за да види каде е лизнатиот, за кој што подосна, кој што се лизна во провалијата, за кој што подосно тврдивме дека е починат од повредите, гледајќи каде е за да му помогне, самиот се лизна и отиде во провалија од 700-800 метри и чудо е што остана жив, благодарение на тоа што физички е многу силен. Така што овде немате време за мислење, брзо треба да се носат одлуки. Докаде е она работа со карпата над матка, како се заврши целата таа приказна? Направена е целосна анализа, вградени се, не знам стручно како да ги наречам, во карпите се ставени мерачи кои што го мерат поместувањето на карпата. А има поместување многу мало и засега проценката е дека карпите се безбедни, воедно и траекторијата при евентуален пат нема да иде директно на браната. Бидејќи ние кога зборуваме за карпа, граѓаните имат представа за некоја карпа метар два. Јас таму можам да кажам зборам за пола рид. Значи карпи големи колку половина од вашето студио. Кога и тие рачуните дека ќе направат лавина, кога тие би паднале, со нив би повлекле други карпи
и можат да го загрозат и сами од зид на браната, кога директно би удриле во него, се работи за брана стара 100 години. Так. Не знам точно кога е правена матка. И благодарение на нашите активности, ева на конкретно тие стопаниство од оваа хидроцентрала, направи, ангажираше стручница, кој што направиа испитување и кажа, во рете, безбедно е, нема моментално таква опасност. Се следи ситуацијата. Опасното останува при некој појак земјотрес. Тогаш постои можност таа карпа да се одрони и на целата мака, ако силен земјотрес удри во Скопје и сруши одреден број на објекти, постои опасност истовремено да дојде и до пукање на браната. Но ова е најцрно сценарио, сценарио, наша работа е кој никој не да сака се грижиме да за црните сценарија. Ние имаме посебен сектор кој што прави проценка на опасност и браната матка кај нас е детално разработена. Таму има неколку изворедни лица, професионалци кои што однапред вршат проценка на опасностите. Пред десетина дена имаше најава на Фейсбук дека ни се заканува опасност, поплава, да не речам библиска поплава. Ние направивме една координативна средба, каде што меѓу другото и од управата за хидрометеоролошки работи имаше врвни стручни лица, и кои што не укажаа дека опасноста не е таква. Прво, опасноста да падне толка в дошка и нас не е како во Хрватска и во Срба. И второ, ние имаме можност за регулација на речните корита, нешто што граѓаните и не го ни знаат. Кога има појаки дождови, кога нивото на вадата се... Убаво е да се знаат тие работи, затоа што досега практиката покажала дека и при, да речеме, малку посилен дожд, каналите не се исчистени, па веднаш се поплавуваме или шахтите и така натаму. Кога се зголемува водостојот дека на реката Вардар, не сме подготвени. Кога имаме вакви ситуации, УХМР го следи, тие не алармират дека доаѓа на одредена квота. Ние веднаш се јавуваме во Електрани на Македонија, да не ги погрешил сега имињата се. Не се битни толку институциите, меѓутоа битно е да течат работите. На Република Северна Македонија, така беше. Се јавуваме и бараме, например, вруто хидроцентралата да биде целосно затворена или да биде намален протокот. Воедно на сите други места каде што имаме можност, се сопират вентилите, имаме помал испуст на вода во Вардар и на тој начин паѓа нивото на Вардар. Иако зборувам за поплави кои што ќе направат штета на куќите околу текот на реката, не поплави кои што би направиле голема штета во која што би се удавили лица. Спремнили сме за евентуална сушна сезона за опасност од пожари? Досега имаме доста врнежи, за разлика од пред две години кога беа страшните пожари. Почвата и вегетацијата е доста влажна, сувоста е многу мала. И ако вака ја гледам прогнозата, следните десетина дена ќе биде врнежливо. Ние сме оптимисти дека за почеток сувоста на почвата и на вегетацијата ќе биде пониска и не е толку голема како во изминатите пожари ќе биде помала, но морам да се пофалам дека оваа година сме далеку поподготвени. Меѓу другото, благодарение на силната политичка волја на владата, врз која што имаше влијание и медиумскиот притисок. Затоа што ние како ЦУК за време на големите пожари организиравме по две пресконференции дневно. Јас бев постојано достапен за сите медиуми и ние кренавме свеста од пожарите на едно друго ниво и тоа е причината за помалиот број на пожари минатата година. Темата пожари ја држиме жива во текот на целата година. Сега е мај, а ние зборуваме за пожари. Јас во јануари, во февруари сум давал изјави или во интервју сум зборувал за пожари. Свесноста кај граѓаните за опасност од пожари е дигната на друго ниво. Раното дојавување е дигнато на друго ниво. Секогаш граѓаните кои ќе забележат и малку чат се јават на еден-два или на пожарната. Затоа што се, како велат, затоа што се патилци. Меѓутоа, многу е битно и свесноста да покажам дека оваа година на располагање ги имаме трите противпожарни авиони, ер трактори на дирекцијата за заштита и спасување. Имаме два армиски хеликоптери кои што може да учествува во гаснење на пожарите, како и најмалку еден полициски хеликоптер, со тоа што мислам дека се работи на обука за да може да се користи на набавување на опрема за втор полициски хеликоптер, така што од аспект на летала драстично повеќе наши летала кои што можеме да ги кренеме во воздух во било кој момент, но состојбата со противпожарните единици не е значително подобрена. Тука сме слаби. Тие знаете дека територијалните противпожарни единици се под локалната самоуправа. Овде не сакам да ги обвинувам актуелните градоначалници, бидејќи се работи за таа проблематика, состојба што се повлекува со децении наназад. Так. Но и тука во некои општини имаме одреден напредок. Да преминеме малку на политичкиот дел.
преку законот за бранителите. Зошто правичното не? Зошто не бевте во дослух со вашиот коалиционен партнер? Зошто досега не се обештетени тие 17 семејства на загинати бранители? А бројката не е голема, имате 30 воени инвалиди, ако не се лажам, поправете ме, не знам. Тоа се години, а луѓето го дале својот живот. Семејствата изгубиле најблиски. Луѓето го изгубиле своето здравје во војната. Вие сте всушност сведок на тоа. И сега ќе речат некои од нив, убаво му е на Стојанче, ја фати владеачката фотелја и сега само игра со нас. Да не беше Стојанче, тоа е мојот одговор, никој немаше да знае дека имаме ваков проблем. Да не беше Стојанче и достоинство, уште пред 15 години немаше да се зборува за 2001 година. Благодарение на достоинство и пред се на мене, бидејќи во име на достоинство, се појавувам безмалку исклучиво јас. Темата за 2001 година е жива до ден денес. Со тоа што напоменувам дека во достоинство ние сме повеќе луѓе, би рекол, еве, стотици луѓе кои што се околу мене, не сме може би и илјадници, но тие се репрезенти на различни единици кои што учествуваа во 2001 година. И од аспектни информации, тие ме хранат со информација, анализират, проучуваат, ми ги дадат информациите, јас сум на еден начин како гласноговорник. Ние имаме еден мал проблем со појавување пред камера. Повеќе пати сме пробале некои луѓе да ги брендираме пред медиумите да зборуваат за 2001, но ни оди тешко. Ние сме одржувале пресконференција на достоинство на кој што сум се обидувал да изфорсирам друг член на достоинство да почне да се појавува во медиумите. Медиумите, за жал, ме барат мене, бидејќи јас сум познат во јавност и на тој начин знаат дека информацијата ќе биде гледана. Така предпоставам, ова е одговор на прашањето зошто сум само јас застапен во медиумите. Знаете и зошто сте во владеачката фотелја? Втор човек не се појави како репрезент на бранителите во јавност. Да се наметне. Има уште неколку кои што би сакале да се наметнат. Никогаш не сум правил обструкција, добре дојдени се, но не успеаја. Во целата ситуација добро е тоа што еден бранител, поранешен старешина во Волците, полковник од Ковачки, стана пратеник во собранието, така што верувам дека еден ден кога ВМРО-ДПМН ќе дојде на власт, кога и да е тоа, ќе имаме во собранието, ако остане пратеник, директно пратеник, учесник во 2001 година како старешина на Волците, кој што е дел од владеачката коалиција. Од друга страна, она фотелја на која што јас се наоѓам, прво јас работам исклучително сериозно, тоа зборувавме на таа тема како директор на Центарот за управување со кризи, но мене ми дава видливост. Вие денес мене немаше да ме повикате да зборуваме за бранителите ако не беа моите активности како директор на ЦУК. Значи јас на еден начин ја шлепам темата за 2001 година на темата кризен менеджмент и итни ситуации и ја одржувам жива. Ние како достоинство 15 години зборуваме за надомес на нематериална штета на семејствата на загинатите, кои што до ден денес не се обештетени, и на војните инвалиди. И на вистина бевте подготвени да ја напуштите коалицијата? Јас сум се уште подготвен. Со тоа што ќе укажам дека пред повеќе од 10 години снимивме документарен филм со неколку необештетени лица. Еден во еден од тие филмови е таткото на загинат припадник на посебната полициска единица, храбар македонски херој, полицаец кој што загина во заседата кај село Вејце. Ова семејство до ден денес е необештетено. Неговиот татко Живко постојано повторуваше и тие зборови никупат нема да ги избришам од мојата глава. Вратете ни ги децата, нам пари не ни требат, но ние како држава сме должни на овие луѓе да исплатиме надомест на нематериална штета, праведен надомест на нематериална штета. Колку е тој праведен е друго прашање. Затоа што сите ние кои што имаме деца, знаеме каква е болката кога детето ќе качи температура, никому на свет, ни на неголемиот непријател, иако може да се пофалам дека сега неа многу непријатели, не посакувам смрт на дете или трагедија на дете. Но кога веќе настанала ова штетна последица, кога тие го изгубиле најмилото, своите синови во неубавите години, како држава сме должни да ја овозможиме одреден праведен надомест на нематериална штета за со тие пари, доколку имат второ, трето дете, барем на нив да ја пружат по-квалитетен и по-удобен живот. За жал, 11 години владата на ВМРО-ДПМН не собра сила да го реши овој проблем.
11 години во постоењето на владата на ВМРО ДПМН зборував нова тема. Нека напишат... Сега сте убедени дека ќе биде решен проблемот или само пак ќе остане на зборот? Вашите гледачи, достоинство, Стојан Чангелов, обештетување, Никола Груевски, за да не излезат новите написи. Значи, ова тема ние не ја наметнавме сега. Услов да влеземе во коалиција со СДСМ беше надминување на овој проблем. Договорот беше уште со Бранко Црвенковски, тогаш кога влеговме во коалиција со СДСМ. Еве, како му доаѓа веќе десетина години подоцна, председател на СДСМ е Димитар Ковачевски, и јас со него имав неколку средби на кои што тој изрази силна подготвеност да го надминеме овој проблем. Воедно ме упати на координаторот на пратеничката група на СДСМ во собранието Јован. Со Јован имамо држано повеќе работни средби. Изработивме верзија на предлог закон на достоинство. Ке ве прекинам, може би го убедивте Ковачевски, ама сите прашуваат како успеа да го Ангелов да го убеди Ахмети. Уште еве, не сме стигнали до Ахмети. Изет меѓути дури ке рече, ултиматумот од Ангелов, па до кој дередже се симна Ахмети да биде оценуван од достоинство? Сега видете, Ахмети во 2001 година бил командант на УЧК. Јас бев командант, еден од командантите во безбедностните сили. Јас верувам дека безбедностните сили имаа многу, многу повеќе подобри борци и подобро обучени. Да не навлегуваме во тие, да не се враќаме назад. Така што ако гледаме од аспект на политичко ниво, дали Ахмети е на многу високо политичко ниво. Ако гледаме од борбен аспект, јас сум координирал во 2001 година многу сериозни воени операции. Така што тука не би се согласил дека сум ја на некој пониско ниво. Ова повеќе како шега, но да одговорам на вашето како прашање. Како ќе ве свати меѓути, само значи, не знам. Ние имавме договор со СДСМ да го предложиме закон во собрание. Јас знаев дека додека ние не избуксуваме согласно со ДУИ, џабе ние ќе дадеме предлог закон, односно пропагандно јас ќе имав полза, ќе речевме еве ние достоинство се бориме, бараме и законот немаше да помине. Од друга страна, кога пред во март на споменикот на бранителите се поклонија по предходен повик на достоинство за прв пат представници на државниот врв и на опозицијската ВМРО ДПМН и Левица. Значи, со своје присуство почит на загинатите бранители, би рекол на сите бранители, дадоа делегација на председателот на државата, председателот на владата, министерот за внатрешни работи дојде лично со директорот на БАЈВ, како и делегација на ВМРО, во која што беше подпредседател на ВМРО ДПМН, но и пратеникот Ковачки, што посебно ми значи, затоа што и самиот е непосреден учесник во 2001 година, и делегација на Левица. Тогаш пратеникот Ковачки или полковникот Ковачки најави дека тие ќе понудат предлог закон во кој што ќе понудат решение за надминување на проблемот за кој што ние цело време алармиравме, затоа што откако ова значи сме дека на влас, се најдовте на иста оска откако, и што доколку утре има парламентарни избори откако, ќе би можело ли Ангелов и достоинство да коалицираат со ВМРО? Ќе трае многу подолго од планираното. Скратете нешто во интерес на јавноста за да не следат повеќе. Ова е најкратко, ова е навистина кратко. Значи, ВМРО ДПМН нас не превари. Пред да постигнеме договор со ДУИ, тие предложија предлог закон. Ја дадов силна подршка на нивниот предлог, кој што имаше неколку слабости, за кој што сега не би обтоварувал во емисијата. Така, значи Поварав не е битно од која страна ќе дојде, битно е да дојде. Ковачки, односно пратеникот Ковачки, се видовме, поразговаравме, му укажав дека во законот има неколку слабости и тој се согласи, кажа, ова нова седница треба да биде утврдена потребата на носење на ваков закон, ако помине позитивно, значи ако се изгласа потребата од носење на ваков закон, потоа ние сме отворени за било каков амандман за подобрување на текстот на законот. Мене лично тоа ми се допадне и ми даде надеж дека дури да не помине сега законот, еден ден кога ВМРО ДПМН ќе биде на власт, ќе го предложи истиот закон и тогаш СДСМ ќе видат опозиција, нема да имат причина да не гласат против и законот ќе помине. И сега оти што, да доколку еден ден СДСМ биде во опозиција? Кога ВМРО ДПМН беше на власт, ВМРО ДПМН е гласаа воздржано, а СДСМ гласаа за со две раца. Излегува дека се... кога се во опозиција, так, нас многу не сакат. Се... А кога се на власт, работи да се менуват. Од друга страна, ќе повторам, може би трет пат, надеж ми дава тоа што Ковачки и самиот е учесник во 2001 година и верувам дека оваа тема нема да биде заборавена еден ден кога ќе дојдат на власт. Од друга страна, ние ја актуализиравме нашата иницијатива за носење на владина одлука, која што по долго време ја договараме во владата и за која што јас сум оптимист. Тоа што законот не помина во собрание, ако одлуката во влада помине, ние ќе постигнеме исти ефект
Иако факт е дека нам ни треба предлог закон во кој што ќе бидат проширени правата за сите учесници во 2001 година и тука ВМРО-ДПМН имат поддршка од нас како достоинство. Но ќе чекаме еден ден да дојдат на власт и се надевам дека ќе достојат на збор. Во овој момент во владата има иницијатива за која што мојата перцепција е дека има сериозни шанси да помине. Доколку иницијативата на достоинство биде отфрлена, ние ќе ја напуштиме владеачката коалиција. Се уште стоите на тој збор. Абсолютно. Однапред свести дека нема ние да предизвикаме политички земјотрес. Ние сме мал политички субјект, излеземе од коалицијата. Е, ама мал политички ден... субјект, како тоа му успева на Ангелов да ги протне, да речеме, своите иницијативи кај Ковачевски, а не му успева на Трајанов, па Трајанов и Гаши излега од владината коалиција. Мали, ама сепак си ги... Со трпеливост, затоа што слободно можам да кажам дека премиерот Ковачевски исклучително ги почитува македонските бранители од 2001 година и е подготвен да разговара за надминување на нивните проблеми. Кочницата е се разбира во ДУИ. Да немаше кочница ДУИ, јас верувам дека во првата година од владеењето на Зоран Заев, на премиерот Зоран Заев, ова ќе беше надминато. Од друга страна, пред половина година помина една иницијатива на достоинство, што сакате да кажете, беа кочницата е кај ДУИ. Па без ДУИ не може да биде изгласена во владата за да се добие мнозинство, треба да гласат. Тоа значи на сметка на овие учесниците од она. Сега тоа е сосем друга тема, само сакам мој момент. Не, ама затоа ве нарекуваат узурпатори, пропагандисти. Не, мене никој така не ме. Ултиматуми поставувате. Од вас кој ме нарекува? Како не, имаше од групата на огнените имаше. Групата на огнени може што сака да кажува. Во ДУИ команданте Али Ахмети. И на УЧК, и на ДУИ. Али Ахмети не е само председател на ДУИ, Али Ахмети е командант на ДУИ. Огнените ќе рипат, ќе скокат, ќе излезат надвор од ДУИ и со тоа нивната кариера ќе заврши. Најде да погледнеме близката политичка историја. Па еден Љупчо Георгиевски, нашиот војвода Љупчо Георгиевски, во кој што се крстевме, излезе од ВМРО-ДПМН, формира друга партија и каква е сега партијата на Љупчо, кој што мене ми е драг пријател и до ден денес го почитувам. Големиот Љубе Бошковски, братот Љубе Бошковски, во кој што исто така ние од ВМРО-то тога што сме се крстеле, формира своја партија, освои 16.000 гласови. ВМРО-ДПМН, СДСМ, ДУИ, тоа се едни големи машинери кои што многу тешко некој може да ги поремети. Да, едните идат нагоре, едните паѓат, потоа тоа се менува. Да, ама секогаш тука ДУИ да ги поремети во исполнувањето на... Во овој момент јас не гледам опасност за врвот на ДУИ од огнените. Тие, да, сега тие ја злоупотребуваат оваа тема, па да ве прашам, Изет Меджити, колку време беше на висока позиција во ДУИ? И ќе ви одговорам и самиот. Од основањето на партијата, бидејќи еден од основачите до денес, се работи за некои 22 години. Што чекал Изет Меджити? Зошто 22 години не е помогнал на ветераните на УЧК? Чекал 22 години и сега кога има политички несогласувања во врвот на партијата, ја злоупотребувал темата ветерани од УЧК за да добие поени кај дел од албанците и кај ветераните од УЧК. Они информации кои што ние ги имаме и кои што постојано ги повторуваме дека многу ветерани од УЧК се вработени, па ние имаме ветерани од УЧК во полицијата, во армијата, на многу други работни места, по патарините. Еден најголем дел од нив се и тоа како сгрижени од државата за разлика од бранителите. Бранителите, посебно резервистите, се оставени на улица, на маргините на обшеството. Ние со законот за бранители имаме предност при вработување. Доколку некој кој што има уверение дека бил бранител аплицира за државна работа, тој има предност при вработување. Јас не верувам дека постои еден бранител кој што добил предност при вработување затоа што е бранител, ако немал партиски или приватни врски. Така што, ако споредиме однос на државата кон бранителите и односот не на државата, но на ДУИ кон УЧК, можам слободно да кажам дека ДУИ и тоа како се грижи за ветераните од УЧК, и ова е само ефтин популизам на Меджити за да добие одредени политички поени. Но јас не и предвидувам успешна политичка кариера на нив. На огнените. На огнените, да. Така. За крај, може би, не е убаво да се подсетиме, ама не можам да го заобиколам. Немилиот настан во Србија, масакрот во Белград, и тука повторно Ангелов беше актуелен во јавноста со една слика која што излезе на социјалните мрежи со вашиот син, па имаше разноразни коментари дека не сте совесен родител. Што е со таа приказна? Брат ми е професор на музичката академија во Штип, Горан Ангелов, гајдата, врвен инструменталист на гајда, зурла, кавал и така натака.
Неговиот син Александар, моето внуче Александар, прекрасно дете, сега веќе има 20 години, од 5 години, а може би беше помал, свири на гајда. Мислам дека е најдобар гајдаджија моментално, барем во таа генерација на гајда, на зурла и на кавал. Неговиот татко, мојот брат Горан Гајдата, го научи да свири на инструменти. Ја пробав син ми да го учам да свири на кавал, ама и ја не знам. Ја знам да пукам со пиштол, знам боречки вештини. Мојот син е извореден борец во бразилско джиу-джицу, се има надпреварувано по целиот Балкански полуостров, во сите соседни држави, моментално вежба кикбокс. Воедно, иако беше мал, го однесов на стрелиште и му покажав како се ракува со пиштол. За жал, не покажа интерес и на тоа остана. Тие фотографии се од пред неколку години, но јас нема да дозволам на никој од јавноста да ми каже како да го воспитувам мојот син. Имам прекрасни деца, мојот син не е убиец, нити ќе стане убиец. Настанот во Србија направи едно извитепорување на целата, јавност. Затоа што ние во Србија имате вие милиони деца, едно дете е убиец. Во Македонија имаме голем број на деца, ниедно дете не убило други деца. Според мене се работи за лудило, болест, тоа дете е болно, затоа што нормален човек не може да одземе живот на друг човек, освен оние на кои што тој ја работи, ја врша таа позиција. Значи, не е лесно да убиете животно, па јас не можам кокошка да убијам, а не да убијам човек. Замислете, дете, тоа е монструм, кој што треба државата да го држи во некаков санаториум додека е живо, а не да го пуштат на слобода за некогаш видина да убија повторно. И се дебатат отиде во погрешен правец, јас не се вмешав во оваа дебата, за да, бидејќи, ќе претрпев штета. Но многу луѓе кои што поима немат од оваа тема, почнаа да дават своји мислиња. Тоа е човечки, јас тоа го разбирам. Секој сакаше, чекај јас да кажам, чекај јас да напишам. Па јас цел живот работам со оружје, ние од Тигрите. Во Тигрите специјалците кои беа на обука спија, еве ексклузива во вашата емисија. Во завреме на обуката на Биди Тигар, оние кои што беа тигри на обука спија со своите пушки гушнати под кебе. Значи гушнати со оружјето. Кога јадеа, оружјето стоеше на масата до нив. За нас оружјето е како дело телото, кога јас држам пиштол во мојата рака. Тоа е продолжение на мојата рака. Мојот пиштол не убил никого. Мојата пушка не убила никого. И ако во 2001 година сум убил некој мој воен непријател, не го убила мојата пушка и мојот пиштол, сум губил јас затоа што сум пукал во него. Оружјето не убива, убива човекот кој што го има оружјето во рака. Ние имаме големи слабости во образованието, но и тука работата отиде во многу погрешен правец. Исто околу социјалните мрежи, денес е 21 век, модерно време е. Они игри кои што ние сме ги играле како деца, јас да му ги покажам на мојот син, ке се уби од смејање. Ние не можеме сега да ја смениме колективната свест. Ние треба да се прилагодиме на модерното време и не треба на нашите деца да гледаме како на потенцијални убици и монструми. Имаме прекрасни деца во државата, младите се одлични, не треба ние да ги навредуваме младите луѓе кои што седат на социјалните мрежи. А се разбира опасноста некој од нив да направи кривично дело, постои како што и пред 100 години, пред 50 години, пред 30 години може да се случи такво нешто. Благодарам што се одваживте да ми одговорите на сите прашања. Благодарам што бевте гостин во ова студио. Директорот на Центарот за управување со кризи и лидерот на достоинство Стојан Чаангелов беше гостин во ова наше интервју. Вам почитувани ви благодарам на вниманието. Благодарам.